Советот на општина Кочани утре ќе одржи 35-тата седница по предлог дневен ред од 31 точка. Првата точка се однесува на предлог планот за запишување на ученици во прва година во општинските средни училишта Љупчо Сантов и Гошо Викентиев за учебната 2020-2021. Потоа следуваат точките за давање мислење на статутите на основните училишта и годишниот план за вработување во Основното училиште Крсте Петков Мисирков, неколку предлог одлуки за вредноста на бодот во детската градинка Павлина Велјанова и комуналното јавно претпријатие Водовод. Во сферата на водостопанската инфраструктура, советниците ќе расправаат за информацијата и планот за чистење на каналите и речните корита во минатата и оваа година, потоа за исправноста на водата за пиење од градскиот водовод и другите извори, за пошумувањето и заштитата од ерозија. 19-тата точка на дневен ред е правилник за постапка и критериуми за распределба на средства од буџетот на општина Кочани за спортот, а 20-тата предлог програма за изменување и дополнување на програмата за спорт. Советниците ќе дискутираат и по извештајот за извршувањето на буџетот на општина Кочани за четврт квартал од 2019 година, предлог одлука за проширување на буџетот за 2020 година, пописот на општина Кочани во 2019 година. Преку советниците ќе биде и предлог одлуката за давање согласност за снимање и вршење директен пренос од работата на комисиите и седниците на Советот на интернет. Се очекува советниците да ја усвојат предлог одлуката за намалување на висината на надоместокот за утврдување на градежно земјиште на подрачјето на општина Кочани, како и предлог одлуката за утврдување просечни цени на градежно и земјоделско земјиште и повеќе други одлуки и планови.